Македонските студенти на дното во споредба со колегите во регионот. Додека студентите во студентските домови живеат со мувла во тоалетите, мизерни услови во собите, недоволно средства за студентски оброк, директорот на студентските домови ветува дека идните академски граѓани допрва ќе имале достоинствен живот како оној на нивните европски колеги. Со оглед на тоа дека најголемиот студентски дом Гоце Делчев е реновиран, а во процедура е реновирањето на студентските домови Кузма Јосифски, Питу и Стив Наумов, јас се надевам дека во догледно време нашите студенти конечно ќе добијат услови европски како што имаат и европските студенти. За разлика од Македонија, студентите во регионот имаат далеку поквалитетни услови за учење. Директорката на студентскиот дом Ужице рече дека српските студенти имаат прва категорија сместување и дека Министерството на Србија издвојува најголем број средства во однос на сите други земји во регионот. Naši studenti su zaista zadovoljni jer mi se trudimo da Нашите студенти се задоволни. Секоја година обезбедуваме оптимални услови за сместување и исхрана, како за школските активности, така и за воншколските активности, низ разни спортски рекреативни содржини, од користење на спортски терени, теретани, тоа се оптимални услови кај нас во Србија. U razgovoru s kolegama Во разговор со колегите можам да заклучам дека поддршката која ние ја даваме е најголема во однос на сите други републики во регионот, така што ние сме задоволни од условите кои ни ги овозможува Министерството на Србија. Sve naše sobe imaju hladnjake. Сите соби имаат клими уреди, 24 часа греење и топла вода. Кога нашиот ресторан е во прашање, студентите имаат студентска менза со 300 места. Нудиме доручек, ручек и вечера, сите денови во месецот. Студентите бираат од четири до пет вида на мени. Освен студентите кои се сместени во домот, им нудиме и на сите студенти во Мостар да ја користат нашата менза. Значи, сите се хранат во нашата менза за само 1,80 евра по оброк, по мени за студент. Имаат и фитнес центар, теретана, студентски информативен сајт, студентски сервис, два мултимедијални центри, две големи училници, парк и голема зелена површина за дружење. Па затоа имаме најмодерен студентски центар во регионот. Истражувањата покажуваат дека во Македонија за еден студент од внатрешноста да студира и живее во Скопје, му се потребни повеќе од 70.000 денари за еден семестар. И тоа доколку престојува во студентски дом и е во државна квота. Оние кои живеат во приватни станови, семестар ги чини над 2000 евра. 100 евра месечно се трошат за книги и материјали. Плюс се и административните трошоци и превозот до главниот град. Покрај тоа што се релативно најскапи, македонските студентски домови се и во многу полоша состојба во однос на другите. За храна и сместување во студентски дом во Скопје, конкретно во Гоце Делчев, еден студент плаќа по 3540 денари месечно. Инаку денеска се одржа третата меѓународна конференција на ученички и студентски домови на Југоисточна Европа.